Мирче Ацев претставува големина која за нас војниците има и тоа како големо значење. По неговата смрт започнуваат и формирањата на првите воени формации на овие простори, а најзначајниот за нас е батаљонот Мирче Ацев на Слава и планина на 18 август 1943 година. Оттука, знаеме, се и зачетоците на македонската модерна армија. Неговата верба и убедување дека само со добро организирани единици и здружени формации ќе успееме да се спротивставиме на агресорот и денес ја споделуваме ние војниците и старешините. Почитувани, оваа година, токму во една таква здружена организација влегуваме како 30-та членка. НАТО сојузот, впрочем, ја дели и истата идеја на Мирче, дека само здружени и добро организирани ќе може да му се пркоси на секаков облик на закана, било да е конвенционална или неконвенционална. Делувајќи заеднички и споделувајќи различни искуства со многу други, не прави да сме посигурни и побезбедни во иднина. Довербата која армијата ја ужива кај својот народ секојдневно ја зголемуваме и потврдуваме со нашето присуство насекаде, било да е на границите, во справување со мигрантите, но исто така и во моментите на справување со елементарни непогоди. Несомнено, делото на Мирче е преточено во духот на македонската армија и во секој нејзин припадник, кој цврсто гази кон обезбедување на мирен сон на сите генерации македонски граѓани. Да живее идејата и стремежот на Мирче Ацев за современа Македонија. Да живее армијата!